Центарот за развој на ромската заедница „Баирска светлина“ прославува 16 години од своето постоење како организација која придонесува за јакнење на капацитетите на ромските заедници, подобрување на нивниот социјално-економски статус и унапредување на нивото на образование. Денеска, во рамки на одбележувањето на овој ден, беше промовирана и нивната нова веб страна, направена во соработка со Европскиот центар за правата на ромите. Овој настан ќе го промовираме и лифлетот со информации во однос на работата на „Баирска светлина“ и онаму каде што ние сме лоцирани, за да луѓето можат да бидат информирани каде се наоѓаме и што работиме, а воедно и таму стои линкот за веб страната, каде што сите заинтересирани за нашата работа можат директно да проверат што и ние имаме работено и што планираме да работиме во иднина, кои се нашите поддржувачи, кои се нашите соработници и ред други работи кои што се поврзани со нашата работа. Во јуни Центарот за развој на ромската заедница „Баирска светлина“ започна со реализација на проектот „Правна помош на заедницата“, преку кој се активираат припадниците на оваа заедница, како да станат свесни за своите човекови права, со што ќе создадат механизам за промена на односот на донесувачите на одлуки кон нив. Во овој период спроведуваме проект за обезбедување на правна помош на граѓаните од ромската заедница, финансиски поддржан од Европскиот центар за правата на ромите, а и во иднина исто така планираме да реализираме проекти кои што се поврзани во областа образование, здравствена заштита, домување и посебен акцент ќе се бара на вработувањето на младата ромска популација во ромската заедница во Битола. Од заедницата „Баирска светлина“ велат дека се задоволни од досега постигнатите резултати, затоа што веќе е намален степенот на необразовани роми, дискриминацијата кон ромите е намалена, а во соработка со локалната власт воспоставена е врска со бизнис секторот, во кој што се вклучени и ромите бизнисмени, кои придонесуваат за подобрување на условите за живеење.